си игра. Не, всъщност игрите си измислени за деца. Кой ден или татко не искал да игра футбол, додека било дете? Коя баба или майка не играла с кукли, додека било дете, че си играл? И си игра. И все още ги си игра, додека постоя дете. Но какво, защо и къде и игрите се делят по добри или лоши, ще ви обяснам. Тук за нея е по-добро ви сами да присъствувате дневна игра. Па да направим споредба. Дали лично на ония игри ще ги играхте вие? Да, така е най-добро. Колко добре се не бе половина от джеб, но сме леко кушпина на дисциплини. Добре са за велосипеди, но като видеога е специално дело по ученицата на чинчка слоя. Слови ги подкупуват гордите. Тела ти е клиница, а не ако от твоите. Слови и дойдут на градовска гума. Но и твоите не са лоши, не има ти тук. Ки ги наредим от едния край на другият край на улицата. Ки имаме от едния тротуар до другият тротуар. Одиме. Лоши деца, по трет пак ми се случило на исто место. Ми отиде и овој ден, не можам да стигнам на работа, а ми отиде и дневните. Изгледа твоите шпионови да се уже работа. То и ще еде. Ту лоши деца, и двете умни от тюра, како најдам нови проклетни деца, лоши деца. Ей, загуби, идва да помаш. Бобото много да го бъде. Ето беше края на долу, да бе боли. Тебе на ме? Точно не ви. Ей, дечи, не покажа, близо ме има телефон. Да се найде несърке. Некои деца стави на клинци на улица. Ето колата. Ето колата ми остана там. О, това си ти, дивче, как се разуми? Да, ово. Тогаш кайте ми стигнат малко много, кайте ми да донаси ги задъци. Мияме дека некоя от съдърката се познат от бебе, бързо там. Сега да те дошамирам, да дойде друга кола и да се допрозва в пато. Каза ли сте го близни на има телефон? Да можем на бензинска да помпа. Първата улица ли е в Бюрго, в Бюрго, в Бюрго, в Бюрго, в Бюрго. Що рече, запомнят на някаква фабриката, там работи тахта, нещо ако се помнят на той? И благодаря, че работи, може би е той, може би. Може би. Зарваш сега това, може би. Зарваш какво е повредение от... Не, важно е нещо друго. Играта лошо свърши. Ера чичко не стаса на работа на Агаме и загуби една дневница. Други трябва да загуби половина на ден, додека да я залепи губата на своя мотоцикъл. А Ера чичко всеко бихи очекуваше помощ от лекар. А той ги стигна ли на Агаме? Кой ги би да видим, ако той залепи? Що ги се случи с повредението? Слушаме както да направим на разлика по мишелите потреби. Наистина беше интересно. Мене по-съдно ми беше заобрън, кога требаше да се откажем от повеките работи и да отберем само 5 потреби. Наистина беше тежко да се откажем от компютър, мобилен, своя собствено соба, отмор, да ги отворим мишелите от потребите. Наистина беше тежко. Със всеки това беше само и дързам, след това на вистина да не се случва. Вие, как това ще отстав за днешния час? Не, ми е баш яка страна, но в днешния час възникла мана помилост. Жълбите са едно, а потребите са друго. На нашите жълби им нема край. Тие си които са кинята онлайн. Но ако беше ти по-задължите. Кой има жълба без да чувства потрил? На вистина не ми е ясно. Затоа еве си прашувам вака гласно. Полека, Данјан, полека. Тебе се ти се бързо, остане си ми голема мърза. Хайде сите да му ги слушаме потребите и желбите. Ти имаш? Јас еве, например, имам и потреба и желба. Математиката никој да не ми ја споменува. А уште по-добра ќе бидеше, ако училиштето го снема. За жал, желбата ти е смешна, а потребата за математика си бобки да станува потребна. Особено с утрешния тест. Хемията на Дамя му е по-бързо до влюбованието.
Само некои хемички реакции покажува и сака да се докажува. Тогаш желбата ќе му биде прилагодена според потребата, но може би тогаш ќе научи да разликува, а не како што му доликува. Што толку сте се запнали денес околу тема? Па секој треба да се знае желбата му се оствари, потребите да се задоволени, секакви манипулации се дозволени. Ти денес нешто не се сватам на чат, затоа не ти го не слушавме ни гласот. Додека ние се препотувавме, кој потреби да ги одземеме птиков, пак со паметот некаде си залут. Во езеро Джелби, наместо да почувствува потребата од вниманието, да дојде до некоја сознание. Дамјан тогаш може би ќе научи дека за да бидат остварени сите потреби, секоја желба не се дозволува. Ајде, другарче мое, потруди се. Потребите да ти станат јасни, а по желбите да не ти бидат долго гласни. Ајде, сега излези приказното со златната рибка, што исполнила по три желби, уште да бе фрима. За си исполнил твоите желби, јавам со волшем на ламбара, не треба да го изнаиме. Зара не сватихте сите, па на него му минат интересно дните. Тој не се заморува и културно се доджорува. Желбите кај тебе се нижат како писарен гледам. Желбите мои кога се нижат, родителите секогаш како да мижат. А зашто нема желба, потребата од учиње да ја сватиш? Желбата е копнеш по нешто по закуване, реално или нереално. Желбите си необходни за обстојување на некоја определена индивиду или група. Доволно, доволно. И се преламе потребата ваша. А сега имам? А сега имам... ја научи флекцијата сега. Навистина имам потреба да наставите на мира. Чао. Ова се случува во дворот на Дедо Боро, или подобро речено,
Сцената е украсена на извечено, а мелогранките на борот во прославата учествуват. Страчката каракачка, врабчето Чивко, грудката Гуго и Сърният кьон са жолбилот нос. Тие са главните артисти, а долу е небето на неколку кокошки са само статисти. Мирно си претава куп слама и не сакайки се замешава во оваа драма. Оно што го прави Петелот и неговите другарки кокошки, лично сметам дека воопшто не е еколошки. Цвекињата ги колватни стремни кончета и по 5-6 пати во денот кога ништето прета. Не знам зошто ви чува да добор, кога тие таков нелет му прават избор. Па, дали е честно и еколошки да прави шејца и мали силини од тулите кокошки? Не викај толку дрдорко Чевченко, не се нервирај, па и ти не ли преку зима, не зато на лотовичките им го окопираш. Од двајцата нас еден сега лаже, ако не е така будката, Гуго нека каже. Ако се размисли искрено и здраво, и двајцата за нешто имате право. Чивко ми е сосед, натрапник не е, во туѓо гнездо сал сака да се грее. А тебе, каракачки, во име на вистината, загнети е местото горе на планината, и затоа не го креве многу носот, дека така ќе потврди и гласот. Што ме прозивате ќе ви кажам? Не сум некој мишета лажа. Јас сум, гледате, обичен кос. Цепокатрено со жолт нос. И зиме и лете одам гол и бот. Щуп што е црно-белава дама, зелнија дълст, што прете да празна за слама. Наместо да не учи што е екологија, нека зира таа куќа по физиологија. Го прелистам макар си на само за час и ќе видиш што пишува за секој од нас. После моја стоба што сака да тресе и ме цепкошки не даа јајца, нека снесе. Леле, што ми се изненакаш от утрото с црно кьосе, што не гледа ни прст подалеко от твоето носе. Со него разговор треба да водам. Најдобро ќе биде бедно што си одам. Ето, драги мои, видовте и джувте, ај кокошки ви ја кренаа главата. Пете од заговорига, краја на представата. Добро утро! Добро утро! Денес ученици ќе имаме кратко повторување за глаголи. Поверете по една настава од нив. Преку вашите одговори вие ќе дознаете и ќе можете да ги препознавате глаголите во речениците. Затоа внимателно погледнете, прочитајте и запишете. И сте научили заговорите. Да научите заговорите, не се тешко научите. Не се тешко што ишто учи. Мене веќе глава ми бучи. Денес кецот не ми бега. Ве молам тишина и започнете со вашата работа. А не помоги, оле што допишам. Шепоти. Добре, ќе шепотам. Ќе шепотам. Јон ми кажа кој збор да го допишам. Ти реков шепоти. Стефан, помогни ми. Кажам кој реченица да допишам збор. Кажувај. Сега го кажувај ти Ивко, без да те слушна. Добро, ти како ти кажа, никој нема да слушна. Ајде чекам да кажеш. Мати, ти кажа, ти сега само напиши себе. Листотов остана празен, ке звон уште малку од моите глаголи ни трага. Мати, зошто ми исто не си напишал на листот? Ајде, набрај ми некој глаголи. Па знаете, јас јадев, шетав, играв, трчав, спиев. Браво, мати, ти си ги научи да гладите. Ајде, тоа ли се глаголи? Сега јас сам ќе си ги напишам. И знае се што е таму за продава. Да сигурно не знаете што се случува таму, кој продавач од преку ног се ленчи од гласот. Тогаш верувате, пазарот личи на необична радарска сцена. Пресовете си се што може да се види. Да вистина нема цена. Да речете за като е некоја пазарничка зборување, е види, слушайте ги сами таквото се ленчи од зборување. Ах, та не одоли обракула. Таа нова дама на пазарот што се јави. До кога ли ке ме дави?
5 dana bivam podnat i vraćam, a taj li je slepa ili nema svaka. Ni sam još ne znam, dok ovelike traja ta neodoljiva borba, nema se da se najdivamo neko ekološka čorba. A što da kažem ja, sam ljudima u prast. U cijel dan su do dvora na ta zemlja vrlo, ta ne me reckam, i noću su nula. Dodeš i ta maslika finka, i ta mi zatvara vrata, a zajedno bi bile odlično pikantna sva. Piper je draga, zašto me ovo nosi taka, nije odlično par bile ti luta, a ja zblaga, zar ne su ti ni malko simpatični i drag. Za nas čovjek bi dali cijela plata, koga bi ne bila stvorenje bušovska salata. Ok, ja pogledam mnogo novota predstavica, ne, bedna šefak i nezapodljiva kibavica. Растат ме во бабче, речи си го издво, дошло да завршиме во некој терадор. Ја прашам за тоа, таа ми бе, простите господин Неук, ама јас имам друг. Со нега ми подрав, со сила се смеја, а од љубов грев. Едностав ми се горло и не знам да се дотворам. Како змија да ме каснела, како ламија да ми изела. Уста не можам да отворам пред убавата бамин. Би дала и срце и глава, цел еден ден да бидам со неја во некоја турлитава. Искрено кажено, мојот глас не далеко се слушам, но е ли сега во тага се гушам. Ме седи некаква за магија, не можам ни збор да изусам пред она боранија. Ме шо одвето во врудо ми грашок, покрстаја со љубовен прашок, с нелибничко мој и таа насил сој. Мена ме отфрлија како некој целер, а не, до една манджа не ли не може без целер. Без целер, иако меѓу сите сум најдобар зачин да дојдам до зелката, не најдов начин. А би биле прекрасен пар, не ли? Утро па ја прашав, а таа ми бе, ке скиснам ако треба и оната, е сол, само да ме заскаха драга. Жал ми да зел тука, ама ни на сол. Сигурно не знае дека јас сум клон. По мене влюбена клепка и шетерната репка. Ама за мене низината љубов и слава, јас сум влюбен во една кедарава. Почитувани господа, прочените на какви мајди се влюбените. Од мене секо ми чест и бисра глава шо не зготвја ова влюбена козлитава. Белката е убава украсена, чорапица до данас се окачени белката. Марјана, ги сме ли вече неки дојот дела нас и ги не била се предаваци? Така бе да ти се баже, ќе видим утре на утре кога се разбудиме. Зо се нема да се спија за да едно важно да може да подарочи, а не ми е јасно. Знаете ли вие, драги мои, дека сите деца со различна боја на кожа имаат исти желби за нова година? Јас не се ми баци на свекаше, но ова желба може да не ми се ги исполни. Ајде, деца, ајде во креп. Веќе е ден. Ајде да ми едете лави, а потоа право легнувајте во креп. Па да ми раскажете една убава приказна. Бабо, а како ќе дојде нас оцелено зло со санка кога надвор нема снег? Зар не си питал баше дека дојше и вашите лето по небото со санката, с небо и изложенията? Се сети, но тоа дека ти излегло препоочва. Како ќе влезе рано слово нашите очики на полиција око на гори? Тука ќе го ставим прозорците да отвориш. Инако нашите подарочи ништо нема да дигне. Ајде, деца, ајде ви мувајте, не добраци знае вашата новогодишна желба и вашата адреса. Не ли му оставите писмо што да ви донесе за нова година? Тој нема да заборави и ќе најде начин како да врезе и подароците да ги остави крајелка. Баќе, ајде да одиме во крајелка. Сега, баба, ќе дојам да почне приказна речи, да јас петич ќе заспијам. Не се да мога да спијам. Сакам да видам како дедо Маскет влези, ме многу интересира како нова година ќе дојам. Се седи, да го вклучам алармот на телефона да звони. И така, да го... И така и ќе го причекам и дедо Мраз. Ако се работи со сум буни, па да не дојде кај нас. Јас ќе станам, а ти како сакаш. Оваа година дедо Мраз јас морам да го видам. Боги ми лаја на стразовата, полетал сам буни за побелерини. Ох, колко са нежни жени да ги види. Тежина, ајде да го дека да ви расказам приказна. Бабо, вече ме разказвам некоја убава новогодишна приказна. Сега ќе ви разказвам за Снегурка за мала. Бабо, приказна на Снегурка за мала, ти само да не си ги не слуша ове приказни. Ајде, ајде, слушай, чел. Некогаш многу одамна над високите дворови, над високите дворови, си живеело мало девојче. Девојчето секоја година заедно со својот татко одело во најблиската шума. Девојчето ја избирало највисоката елка. Тоа пеело пестички околу неа. А најпосле се враќала в средниот заедно со својот татко. Планинската била тоа го гледала секоја година и се радувала што не прискинали ниту градче од елките.
Бабо, я сега се насмирих. Како ќе заспим? Приказата е много убава и интересна. Каде живеят вещите? Мили бабо, ти знаеш ли? Гледам я, дека вие сте много возбудени. Нека не му се смиеш. Затова приказната ќе оставиме за утре. Сега, добро нам течиня. Млад? Раже, да разбудам ли по 12 чаша? Всичко разбудим, но пред 12. Днес ако не го научи, не да нас и аз слова говоря. Баше, баше, разбудиш? Чашът почва 12. Много ме се спи. Боле, боле да става много. Този по само да не разбудим е много. Види внимателно да не го изпаши тези 12. А чека да пробвам преобразовата да влоги баше. Не, никой не е. Само с любовите бели се още не слуба. Баше, види, че още не е много вашите педелта. Айде се видим ситуация, да почекваме дело на вас толкова. Хубаво съм на това. Не, не, майка, ще се случи на нас. Баба, това ги бръжа. Слушай, нека ги пукат. После две сите от небото да падят. Не плашете се, деца. Това е една много година. Трябва на новата година. Ето ни пристига. Айде да среди нова година, ако учим на мое. Защо сега плаче в бедното маче? Много ли си изплачи? Много ли си изплачи, бабино внуче? Признам обаче, че му плачи, но не плачам заради това. Тука, защо се плачеш? Айде да се слушаме си да видят по-предни. Кой ми се лошо на слове, кога да се покрива да се шети по цяла цяла ден и по един мраз не е пет мен. Не ви си на баба, сигурно и ядете се много плаче и са по нас. Люба, много година, разбърне аз пак да ви видам дед у нас влезе. По дъруците ги нема, кой знае кой дед ми ги взема. Децата трябва да спият, за дедо мраз подаръци да ни става. А вие двайцата, защо сте бодри и нека го сте почвали? Знаеш, бабо, ние сакахме да го причакаме и дедо мраз. Аз брай сакал да видя как да ви се справим да бъде, това върна ти му ти му цяло към цяло ще бъде. Бабо, а ти да не измишлваш лажни приказни за децата? За молчите и двайцата ведат, за той да не ме чуе. О, сведуките се леят, децата пеят, подаруци за сите, срекни да не биват даните. Поне на дедо мраз ли колоти от подаруци си ги носи? И деца в ова време треба да спият, за да растат големи и здрави. Долг пак сонок ще ме чека. Ева и вашите колите в моята деца. Ти благодари ме, дедо мраз, не да заболи нас. Сега довидување, година нова срета да ви биде. Големи и здрави. Децо цели сърце.